Министерството за образование и наука со допис ги известило училиштата дека двете среди, 24 април и 8 мај, кога нема да работат поради одржување на изборите, треба да ги одработат во две саботи, 18 мај и 1 јуни. Министерството за образование во дописот со вчерашен датум и укажало дека треба да се исполни одредбата од законот според која учебната година трае 180 наставни денови. Иако гласањето во рамки на првиот и вториот изборен круг е закажано во работни денови, учениците нема да изгубат од наставата и да пропуштат дел од наставниот материјал, посочи Министерството за образование и наука, без да прецизира дека деновите ќе бидат надоместени како што за тоа ги известило училиштата. Известувањето пратено од училиштата го објави самостојниот синдикат за образование, наука и култура на нивната Facebook страница со прашање: од кога неработните денови преку ног стануваат работни? Министерот за образование веднаш да го повлече известувањето од училиштата со кое се задолжуваат да ги одработат неработните денови прогласени од владата заради одражување на престојните избори. Впрочем, и други учебни години се завршувале и биле верифицирани од страна на министерот со помалку од 180 работни денови, како на пример учебната 2021-2022 година. Пишува во реакцијата на Синдикатот за образование, наука и култура. Со одлука на владата од седницата пред три дена заради непречено спроведување на првиот и втор круг на председателските избори и на парламентарните избори 2024, деновите 24 април и 8 мај ќе бидат неработни за сите граѓани на целата територија на државата и тие нема да се одработуваат. Од Синдикатот за образование, наука и култура велат дека оваа одлука на владата е дискриминирачка. Пред се сметаме дека доколку владата донела таков заклучок дека тие денови ќе бидат неработни за сите вработени во државата, тогаш не гледаме причина зошто само основното образование би работела. Второ, навистина вработените во образованието се чувствуваат дискриминирани од ваквиот однос, бидејќи само единствени основното образование во целиот јавен сектор, па и приватен сектор, само ќе ги одработуваат деновите. Оваа дискриминација се чувствува со уште поголем интензитет, од причина што и средното образование и високото образование, кои што се во надлежност на Министерството за образование, нема да ги одработуваат овие денови.